и сестри, ми представува огромна чест да ја повикам личноста која стои на чело на оваа младина, личноста која несебично ја води најбројната младинска организација во Македонија, која број 55.000 членови. Првиот меѓу еднаквите, фронтменот на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМНЕ, председателот Владимир Неловски. Почитувани членови на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, почитувани членови на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ, мои браке и сестри, 6 април 1991 година е денот кога се родивме сите ние. Кога велам сите ние, мислам на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Група млади идеалисти со храброст да прекосат на сите репресии кои им беа приредувани. Со енергија да се борат против сите оние што се плаше од нивната идеја, ја формира, односно се роди Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Од името на сите предходни, сегашни и идни членови раководства, од срце ви благодарам на вас кои ја формиравте УМС. Вие сте темелот на оваа силна организација во која младите ја препознаваат својата иднина. Благодарност до основачите. И по 25 години ние се водиме од истата идеја, со многу поголема енергија и храброст, честност и одлучност предпознатливи за нас. Одлики кои вие ни ги врежавте во кодот на Унијата на млади сили. Одлики на кои особено сме горди што ги поседуваме и секогаш одиме со исправена глава да се соочиме со сите предизвици. Изминуваа годините, доаѓаа разни предизвици со кои храбро и одлучно се соочувавме. Унијата на млади сили од ден во ден растеше. Секоја генерација имаше своја борба и секоја борба се добиваше поубедливо и поубедливо. Ние се гордееме со тие победи. Драган Димишков, Зоран Петревски снајпер, Филип Петровски, Игор Гиевски, Александар Николовски, Сашо Стефановски, Диме Спасов, се председателите кои заедно со нивните раководства и сите членови оставија траен и вечен белег во историјата на Унијата на млади сили и сите предизвици, подеми, падови, победи, порази, се дел од спомените во овие 25 години. Овие луѓе со своето дело и својата жртва ја испишува историјата. Останавме сплотени и единствени покрај се. Денес ние исто така испишуваме историја. Имам убав повод. Го славиме 25-тиот роден ден на нашата унија. Низ годините нашето семејство растеше. Денеска имаме причина повеќе да се гордееме сите ние, бидејќи несебично работевме и се уште наработиме на ширењето на нашето големо младинско семејство. Доктори, спортисти, инженери, уметници, музичари, историчари, скейтери, байкери, интелектуалци и многу други. Сите тие се дел од нашето семејство. Луѓе кои што не знаат за пораз, луѓе кои што на секој на свој начин придонесуваат и творат. Луѓе кои што храбро чекорат, водени од идејата на македонската мисла и кауза, која се проткајува години и години наназад, поставена од познатите Татарчев, Груев, Попарсов, Хаджи Николов, Батанджиев, Сандански, Александров и така натаму. Сите оние кои што ги положиле своите животи за нашата држава и не дозволиле да замре македонската мисла. Мислата за слободна и успешна Македонија во која ние денес живееме. Денес, ние сме таа генерација која ја води битката на новото време. Ние сме генерацијата која што на 5 јуни ќе стави печат на сите деструкции и гласно ќе каже во каква Македонија сакаме да живееме после 5 јуни.
проекти, мерки за млади, можности за успех и развој, можности за врвно образование, олеснување на секое поле за младите, шанса да секој млад човек стои рамо до рамо со сите останати од светот, со што му се обезведува сигурна иднина. Тоа се работите што ги нуди ВМРО ДПМН, Унијата на млади сили и нашиот партнер Никола Груевски и целиот тим, кои успешно ја водат Република Македонија. Е токму затоа, на 5 јуни ќе избереме сигурна иднина и ќе ги оставиме во историјата сите деструктивци. И да знаете, воопшто не сме малку. Нашето семејство стана толку големо, што денеска ќе бидеме уште повеќе горди на умаса. Денеска, ние официјално ќе ја поделиме 55.000-та членска книжка и ќе ни се приклучи и ќе ни се приклучи 55.000-тиот член на Унијата на млади сили, со што стануваме најголем политички помладок во Македонија, на Балканот, но и многу пошироко во Европа. И уште нешто, сигурен сум дека новие 55.000 млади луѓе, оние 4 свети букви им се многу значени и будат посебни чувства кај секој од нас. Сите ние добро ги знаеме тие свети букви, а тоа се ВМРО. Почитувани членови, Унијата на млади сили не е само денешниот момент. УМС се сите генерации кои што поминале и дел од своето време го посветиле на нашата мила младина. Токму затоа, сакам тука, заедно со мене вечера, да ги поканам и сите поранешни председатели на Унијата на млади сили, со што би сакале, како УМС, да им дадем една знакна благодарност за сето она кое што го направиле, за ние денеска, како млади луѓе и Унија, да можеме да се пофалиме со 55.000 членови. Би сакал да ги повикам тука сите председатели. Ќе добијат сите по една благодарница која што сум сигурен дека со гордост ќе стои во нивните домови. Ајде првиот пецаш.
Най-многите.